programa para la categoría Mami de Tisarcivo de Pública. Чекайте, кресечи! Лазиш, хурго! Табаля слушнав у телевизор, дека умрав. Чекай, се збуни, пеле сме настъпувал. Явно не сме настъпувал, не зафркавай. Не лажам. От инфрак, удар сърце. От другата страна, и свирнав, дойдели тука, го гледали и дойдели полиция, нещо и го вземали. Како се почувствувате? Па, малце, како да ти кажам, како потресена за... Да, у вода устредина тука. Беше... И никој не влезе, после дојдоа полиција, подморници, ја го вадиле, човек ја вика и така. Од Сабајле? Од Сабајле, да. Води не тука ја ти дам. Ги има канализациите да снимаш, да видиш пуна ке мене до оно. Е па ќе видиш и там ќе снимаш. Тоа е бот. За земјоделе не, не ја мјаш тета пред текарам у Руска. Лисица. Лиси, лисица. Маймун. Мармун. Маймун. Мармун. И кога друг кој ќе очиста тука? Шо курки ни дрежите тука? Да ви имам лопови ти вие доле да. Води се ако е дефеку. Е па истина, е па пет пати ја снимаш там, па истина тоа го дај. Ти што се? Од кокошки не вадо. Курешки. Едни курешки вика сладки. Филадендрон. Передон. Филадендрон. Пирадон. Дракула. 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 Па реко сам. Е, за тие сладките, може нешто ни кажете? Што ќе ви кажам? Тоа е невозможно што го велат тие, курешки. Што е тоа курешки? Курешки не викам од кокошки што сира, а тие курешки вика сладки, тоа е страмотно. Бубашаба. Бубишарба. Бубашаба. Бубашарба. Диносаурус. Диносаурус. Благодарам. Да ти кажам право, горе. Тие се поцелувки, не и со сам мали курешки вика. Курдам никне на тој што речко. Акумулатор. Амбуратор. Акумулатор. Амбуратор. Алуминиум. Алуминиум. Маринија. Алуминиум. Маринија. Шофер шајд. Шо ги јавам, ке ги сечам. Влегов на улицата право, за да дојдем да ја окренем колата. И меѓу време видев дека е слепа на тамо и влегов на овој улазот тука пред ова новата зграда и у тренутку мислев да ја знамо да ја окренем и у тренутку само гледав летив на кров со супругата бев заедно у кола и паднав доле сам само на рука повреден и на грбот од позади. А она е у болница моментално во шок, она во шок, она во шок, она во шок, она во шок.